Добро вечер, почитувани гледачи. Добро дојдовте во уште едно само интервју. На моје се надевам и ваше задоволство. Наш гостин вечерва е професорот Любомир Цуцуловски. Благодарам што одвоивте време на празник да направиме едно интервју. Благодарам што ме повикавте. Имаме убава пригода. Реков еве денеска е Свети Климент Охридски, основоположникот на словенската писменост, но прашање дали имаме причини за славење, тешко дека би имал со што да се горде ако го види образованието денес во Македонија, универзитетите ни тонат на шангајската листа од година во година, нашите ученици се меѓу најниско рангираните на тие меѓународни тестирања. Има ли некаква надеж за македонското образование? Па мислам дека не е толку битно дали он би се гордеел со нас, колку што во овој момент е значајно ние да се гордееме што сме имале таков човек. Ние како македонци и словените воопшто. А инако кога би бил жив и кога би можел некако да дзирне во овој наш денешен свет, ако е воопшто свет, или наш живот, ако е воопшто живот, сигурно би бил барем зачуден, ако не втренчен, бидејќи ако не му успеало во тоа време, а тоа се 10 века најмалку наназад, да формира, нека биде и некаков пра универзитет, да излезат од универзитет 3500 ученици, следбеници кои шират културата и верата помеѓу словенските или славјанските народи, а денес да види дека на тој план работите се под нивото на оно што било пред 10, 20, 30, 40 или 50 години. Ако почетоците на македонската држава, на современата македонска држава, мислам, ги земеме 44-45 година, а кога почнавме од нула практично, без универзитет, без факултети, без свој образовен систем, ако не го рачунаме они за време на кралството на србите, хрватите и словенците, или за времето на окупацијата, за време на Втората светска војна, 41-44 година, од страна на бугарската држава, тоа е царството. Но и мало подем. Но во вистинската смисла на зборот се гради образовен систем, после 45-та година, кој е автоктон, свој, но денеска оно што го имаме на тој план е далеко под нивото на оно што сме го имали, реков, пред 10, 20, 30, 50, 30, 60, 70 години. Добро, на колку му одговара ваквата состојба со образованието? Знаевме дека квалитетот ќе падне уште кога се затворија многу десетици универзитети и факултети низ држава во времето на Груевски, се затворија многу приватни универзитети. Прашање колку и кој дали ги контролира, какви кадри произведуваат и какви дипломи издаваат, но не гледаме ниту притисок од академската заедница, од професорите, ниту од пошироката јавност за нештата да се променат. На кого се му одговара да биде состојбата ваква? Тоа одговара на тие што сака да ловат во матни, одговара на тие што сакаат необразован народ, бидејќи општо место или стара вистина е повторена до досадност дека знаењето е моќ. И од тука нормално се оди на деградација на образовниот систем и на образованието воопшто и на знаењето воопшто. И макар што тоа не е за утеха, сепак сакам да кажам дека тој процес на девалвирање на образовниот процес не е својствено само за Република Македонија или за овие, да ги наречеме балкански простори, туку тој процес може да се забележи на светско ниво. Например, во многу развиени земји, на така наречениот Запад, демократски Запад, уште да додаваат, некој го поставува прашањето кому би користела филозофија, зошто да се изучува филозофија, етика, кои има многу попрактични науки. Таквите прашања не се случајни, бидејќи филозофијата и етиката го доведуваат во прашање секое девијантно, да речеме, однесување. Значи, не е тоа проблем само на Македонија, тука тоа е општ проблем, но тоа воопшто не треба да ни успокојува, туку напротив, треба да не... Добро, пак сепак гледаме дека најпрестижните универзитети се таму. Да, но... Кај на загрижувате тоа што... Тие веќе не се она што биле, или само дел од нив, значи на Беркли не е баш Беркли, и таму имате различни нива. Оксфорд не е само Оксфорд, имате Оксфорд, да речеме, за обични граѓани или цвртници, и за избрани елити. Но се знаеше дека ова вака ќе заврши кај нас, и јас, нека звучи тоа нескромно, и некои други укажувавме уште на времето дека
Ние едноставно не сме подготвени за така наречената болоня или болонски процес, нещо на кое веке скоро никой не се сетява, или за въведуване на ЕКТС системот, значи кредит трансфер системот, а бидейки кредит трансфер системот или болонският процес предпоставува индивидуализирана настава или настава в ступовно брой на студенти. Тоа пък предпоставува, значи тие реформи предпоставуваат зголемување на вработените, значи на асистентите и на професорите на съвнишкиот кадар, а намалување на бројот на студентите. Така и нас се случува обратен. Односно се случуваш обратен процес и ден денес като трае. Се зголемува бројот на студентите, се намалува бројот на вработените. Тоа нужно доведува до девалвација. И сите завршуваат днес. Понатаму се се сведе на така наречени тестови или квиз прашања, јас ги викам. Они кои студирале кај мене можат да потврдат дека јас никогаш не спроведов ниту тест, ниту било какви одговори во пишена форма. Добро, имаше такви некои како пред услов да се лезе на испит. Но за сето тоа се молчеше, понатаму оценувањето се квантифицираше, се собираат поени, бодови, а не знаења. А знаењето не може да се изрази нумерички, не може да се изрази преку број, преку собрани поени. Понатаму проблематично беше и самото собирање на поени, бидејќи можеше да се случи некој да добие шеска, бидејќи собрал поени за шеска, на тој начин што бил редовен на наставата и на вежбите, дал семинарски, а не се појавил на испит, но собрал доволен број на поени на тие начини. Да, се прават реформи, но никако да ги подобра со тоа се крајно само необмислени. Да, реформи. Само ги влошуваат. Имаше еден обид за основното образование министерката Мила Царовска пред некоја година, но резултатот е безмалку хаотичен. Ученици се уште немаат ниту учебници, професорите, наставниците се збунети. Не беше добро обмислена или не беше добро разбрана нејзината стратегија? Зависи од кој аспект гледате на нејзините намери. Јас мислам дека беше добро смислена, но во лошата смисла на зборот. Значи да се уништи и оно што е останато. Да речем идејата за електронски учебници. Книгата, кој како сака нека мисли, не може да биде замената од било какво електронско средство. Јас воопшто не ја доведувам во прашање електрониката и нејзината полесност во процесот на образованието, бидејќи на тој начин би си противречал на самиот себе си. Преку тие електронски помагала, јас доаѓам до безброј на информации, а информациите да, се услов да се учи. Да, но од друга страна, не може учебникот да се сведе на дигитализирана форма или на електронска форма, особено што тој е многу подлежен на менување. Што немате вие пишан документ, така да речем, односно пишан, печатен учебник, тогаш електронскиот учебник, содржината на електронскиот учебник, можете во секој момент да ја менувате. И не имате никогаш доказ дека вчера пишувало поинако отколку што пишува. Да, затоа се ретенира, па пак печатат, но еве доцнат и е безмалку хаос. Професор, значи, обично можеби она добро си ја вршеше работата во негативна смисла. Обично се вели дека кај младите бунтовноста, но прашање дали тоа важи за нашите млади. Имаше пред неколку недели еден изблик на незадоволство, но некако брзо се стиши целата работа. Дали мислите, што мислите, дали и тие некако се вклопија во целиот овој конформизам и апатија што ги има обземено општеството, или едноставно не гледаат смисла веќе во борба и едноставно гледаат побрзо да се заменат од држава? Имаше некои фрапантни податоци ова недела дека дури 90% од младите сакаат да си одат од земјата. Па тажно е тоа што и кај младата генерација, која по дефиниција треба да биде револуционерна или барем некоформистичка, значи да не се прилагодува на постоечките услови, напротив, голем дел од нив се прилагодуваат на постоечките услови и оно што е уште потрагично е поделбата, која се случува внатре во самото студентско движење, кое од движење станува, се претвора во повеќе парцијализирани движења, заборавајќи дека, мислам, заборават студентите, дека како студенти они имаат само еден единствен интерес, а тоа интересот на студентот без разлика на неговата припадност, социјална или било каква припадност. Но тоа се заборава и тогаш урегуваат партиите и почнува тоа расепување на ткивото на студентите. Треба ли да се грижиме за еднината со ваква младина, како велеше Тито? Не треба да се грижи. Тоа е прашање ние дали можеме да бидеме спокојни.
Та може и така да се рече, но повеќе треба да се грижиме за она што властите им го прават на младите. Бидејќи човек да се култивира или да се цивилизира, тоа значи да се негува. А младите треба да се култивираат, да се негуваат. А зборот култура изворно значи на некој начин нега, грижа за нешто. Но кога ќе го препуштите младиот сам на себе, тогаш неговата природна спонтаност, неговата природна спонтаност лесно може да се манипулира. И во крајна линија не сакам никога да оправдам, но сепак гладниот стомак не прашува многу-многу за некои нешта, тој само знае дека треба да се наполни, да се нахрани. Јас сум против филозофијата на гладни стомаци, според која денек најдобрите услови, односно уметнички дела или научни дела, се создават во такви услови. Напротив, историјата покажува дека, сорете исклучности, дека се создаваат баш во благопријатни услови. Благодарам за сега, професоре. Наш гостин е Любомир Цицуловски. Почитувани, останете се, враќаме за кратко.